Добродојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Првиот ден од викендот во најголемиот дел од земјата уживаме во претежно сончево, стабилно време и пријатна временска состојба која ќе се задржи во текот на утрешниот ден. И утре во најголемиот дел од земјата ќе превладува претежно сончево и стабилно време со мала до умерена локална облачност во утринските часови. Во одделни котлини ќе имаме услови за појава на слаба магла, но и таму во текот на денот ќе се расчисти облачноста и ќе уживаме во подолги сончеви периоди. Во поголемиот дел од земјата во утринските часови ќе имаме утринска температура околу петиот степен, а дневната температура на повеќе места се очекува да го надмине 20-тиот степен. Скопје утринска температура од 6 степени, дневна температура до 24 степени, како и во Куманово, Велес 25, Гостивар 22, Маврово утринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 18-тиот степен. Во Крушево дневна температура до 17 степени, Претор 22, 22 во текот на денот и во Прилеп и во Дебар. Во Битола утре дневна прогнозирана температура до 23-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата не очекува стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Гевгелија и Дојран со дневна температура до 26 степени, Демир Капија и Струмица 25, Кавадарци и Радовиш за 1 степен пониско, односно дневна прогнозирана температура до 24-тиот степен. Во Берово свежо наутро, би рекла и студено, со утринска температура само 1 степен над нулата, дневна прогнозирана температура до 21-виот степен, претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Крива Паланка 22 степени, Свети Николе, Виница 23, Штип утре дневна прогнозирана температура до 24-тиот степен. И во понеделник во најголемиот дел од земјата ќе превладува стабилна временска состојба, ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност, студени утра, со утринска температура кои на повеќе места ќе бидат и околу нулата, а дневната температура во интервал од 20 до 25 степени. Веќе во вторник паѓаме под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Поради зголемувањето на облачноста ќе имаме повисока утринска температура која ќе биде во интервал од 5 до 12 степени, но ќе имаме опаѓање кај дневната температура која ќе се движи во интервал од 16 до 21 степен. И во среда ќе имаме зголемена облачност, а на места сѐ уште ќе имаме повремени слаби локални врнежи од дожд, но ќе имаме пораст кај дневната температура во однос на вторник и ќе се движи во интервал од 18 до 24 степени. Со оваа информација се одјавуваме. Останете на Телма и пријатно.